Почитуван колега, или не ме слушавте, или намерно сакате да спинувате со мојот говор, бидејќи јас не реков дека покачувањето на струјата е условено на тој начин, туку дека регулаторната комисија го криеше покачувањето, не го објави на 1 јули, што има обврска тоа да го направи. И нема да го објави ни овој 1 јули, пак ќе смисли некој промена на правилникот, бидејќи пред локални избори тоа никако вас не може да ви се случи. Тоа е тоа што го правила регулаторната комисија. Инаку многу добро знам како се формира цената. Да, многу добро знам како се формира цената, бидејќи сум машински инженер. Можеме да зборуваме до утре. Меѓутоа, сигурна сум дека повторно ќе ја вклучите во забошутување на оваа информација, па дадите програма за ранливи потрошувачи повторно пред избори, сѐ во насока на поткуп на гласачите за локалните избори. Тоа е целта на оваа регулаторна комисија, иначе цената да се формира, се разбира, знам како. Има збор пратеникот Здравко Трајанов, повелете.